Беше тоа на 17 март 1946 година, кога е формирана првата младинска бригада на Македонија, која работела на обновата на разорнатиот дел на пругата Скопје-Гевгелија, така наречената варијанта Клисура-Удово. На 17 март 1947 година во Скопје е формирана првата хируршка клиника во Македонија. Беше тоа на 17 март 1992 година, кога Република Македонија и Република Словенија воспоставиле дипломатски односи. На 17 март 1992 година, при доаѓањето на делегацијата на Република Словенија на чело со председателот Милан Кучан, при пречекот на аеродромот во Скопје, беа промовирани македонските државни почести. Прв пат при пречек на висок гостин беше интонирана македонската државна химна "Денес над Македонија се раѓа". Прв пат беше построена почесната единица на македонската армија со македонско државно знаме и прв пат командантот на почесната единица, полковник Стефан Лазаревски, на македонски јазик му рапортираше на еден претседател кој допатува во официјална посета на Републиката. Војниците од почесната единица на сиво-маслинестите униформи прв пат имаа поставено македонски државни символи. Беше тоа на 17 март 2001 година, откако армискиот хеликоптер Ми-17 се урна на Попова шапка Тетовско, каде што загинува Драганчо Илиевски, постар водник во армијата на Република Македонија. Другите 16 лица кои исто така биле во хеликоптерот биле повредени, некој полесно, некој потешко. Вистината за падот на хеликоптерот се уште не е позната. На 17 март 1922 година во Битола е роден народниот херој Вангел Нечевски Тунелот. Бил припадник на македонското национално ослободително и комунистичко движење и учесник во антифашистичката војна во Вардарскиот дел на Македонија. По фашистичката окупација бил ангажиран во акциите на местниот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Битола за собирање оружје и растурање пропаганден материјал. Бил уапсен од бугарската фашистичка полиција на почетокот на 1942 година. По половина година интернација се вратил во Битола и кон средината на 1942 година станал борец во партизанскиот одред Дамјан Груев. Подоцна бил курир на главниот штаб на Народно-ослободителната војска на Македонија. Пред крајот на антиокупаторската борба станал заменик командант на дивизија, бил носител на партизанска споменица 1941, на други награди и признанија, а за народен херој бил прогласен на 20 декември 1951 година. Починал во Битола на 5 март 2006 година. На 17 март 1943 година е роден Газанфер Бајрам. Завршил постдипломски студии на одсекот за монументално сликарство на Академијата за ликовна уметност во Белград. Специализирал фреско сликарство и мозаик. 2 години работел на одсекот за мозаик на Академијата за убави уметности во Равена. Мозаиците се изложени во музеи и во приватни колекции во Македонија, Италија, Турција, Канада, Соединетите Американски држави, Австралија, Бугарија и во многу други градови од поранешна Југославија. Автор е на мозаиците во Македонскиот народен театар во Скопје, во Собранието на Македонија, во ВИП салата на аеродромот во Скопје, а учествувал на многу групни и самостојни изложби. Седумнаесети март е светски ден на крводарувањето. На тој ден формиран е Црвениот крст на Македонија како самостојна невладена организација. Во Меѓународната федерација на Црвениот крст и Црвената полумесечина е примен на 27 ноември 1995 година како 169 членка.